10.558 активни баратели на работа или невработени лица, тоа се со сите 6 општини кои што флуктуираат во Тетовскиот регион. Можеме да напоменеме дека во Боговиње, на пример, има 753 активни баратели, во Брвеници има 754 активни баратели, во Желино има 741 активен барател, во Јегуновци 627, во Теаце 1272 и во Тетово како општина, посебна општина, имаме 6408 активни баратели на работа. Значи, остатокот од некаде над 10.000 други лица, не се други лица кои што бараат работа или тие се пријавуваат на 6 месеци. Значи, со новата пререгистрација во 2013, во текот на 2013 година, имавме пререгистрација на комплетниот состав на невработените лица, тоест од 22.000 лица се изјаснија, значи некаде 10.558 до овој момент како активни баратели на работа, тоест тоа се тие лица кои што активно ќе се вклучат во нашите активни мерки програми, активно ќе се вклучат во нашите работни клубови, на обуки, дообуки, на секое јавување се обврзни да се јавуваат, значи веќе еднаш месечно и тие се пријавуваат еднаш месечно во Агенцијата за вработување. А и другите лица кои што бараат работа или подруго, поинаку кажано, пасивните баратели на работа, можеме да кажеме дека тие лица ќе се јавуваат на 6 месеци и ние како Агенција за вработување не сме обврзани да ги повикуваме на обуки, на дообуки, тие се евидентираат кај нас и не се бришат од нашата евиденција на невработени лица. Најбарани занимања на пазарот на труд во општина Тетово можеме да кажеме дека најповеќе се бараат како пример продавачите, 614 во моментот, од келнери 496, шивачи на текстил 183, возачи на товарни возила 107, шанкери 162 и така натаму. Работниците во високоградба и нискоградба тука се исто активно. Во градежништвото мораме да напоменеме дека најповеќе се барани за нискоградба и високоградба, значи вкупно 353 активни баратели на работа се бараат, така да можеме да кажеме и тоа е флуктуирачко од ден за ден, но сепак нашата агенција се труди да ги обслужи, да кажем, тие посебно активните баратели на работа, а и работодавачите, затоа што знаете, во поново време, со модернизацијата, со новото работење на Агенцијата за вработување и со модернизацијата на услугите кои што ги пружа Агенцијата за вработување, ние сме свртени кон работодавачите, значи првенствено ние треба да ги обслужиме работодавачите со дефицитарни занимања, со занимања кои што потешко се наоѓаат на пазарот на труд, па така и затоа од друга страна вршиме со овие активни мерки и програми, обуки, дообуки и со активно вклучување на активните баратели на работа мораме да најдеме соодветен начин и модус да ги вклучиме во пазарот на труд.